Скопското јавно обвинителство денеска соопшти дека издало наредби за проверка на информациите за кражба на пари и предмети од банкарските сефови во Шпаркасе банка врз основа на изјавите на две лица кои тврдат дека во нивните банкарски сефови недостигаат пари и вредни предмети, се вели во соопштението од обвинителството. Издадена е наредба за обезбедување на снимките од видеонадзорот и барање за обезбедување податоци и документација од банката, а воедно се проверува кој сѐ имал пристап до трезорот со сефови на банката. За годинава останува обврската на граѓаните да поднесат хартиена годишна даночна пријава до шалтерите на Управата за јавни приходи до 15 март 2018. УЈП по електронски пат ќе прави увид во приходите на граѓаните дури од 2019. Со овие измени Управата за јавни приходи ќе ги добива податоците по електронски пат за секој граѓанин поединечно и наместо нив ќе ја изготвува електронската даночна пријава, а граѓаните компјутерски ќе ја проверуваат и ќе ја одобруваат. Иранскиот претседател Хасен Рохани изјави денеска дека државата ќе преземе акции доколку САД го признаат Ерусалим за главен град на Израел. Не смее муслиманската заедница да биде испровоцирана за тоа свето место, изјави Рохани. Тој додаде дека веќе не станува збор само за политика и оти сите свети места за муслиманите во светот се во опасност. Американските медиуми денеска пренесоа изјава на висок претставник на администрацијата дека Трамп денеска ќе донесе ваква одлука.